Врапците кога се праеја цареи. Чита Александар Станојков. Едно време беше се собрале врапците на еден висок трн и секое велело: „Јас сум цар, бре, јас сум цар!“ Секое врапче цар се праело и викало што го грло течело. Секое што било на поголемо гранче, се туркало од тоа што било на подолното гранче и откога ќе го турнело, ќе се наречело цар. Сите викале: „Цареи сме!“ Викале, врескале, ѓурултија праеле, како во авра евреите кога да и пеат псалтирите. Кој што и видел и чул, се се смеел на нивниот будалштилак дека се праеле на високиот трн цареи. На тоа згора беше и чуло врашкото сокле и беше втасало со голема сила, та беше и нападнало да и јади. Грабнало едно, испердушило, грабнало друго, исќинало и го изело, грабнало треќо и си го однесло на седело да си нарани соклињата мали. Во тоа време, страшно за врапците, откај што се праеја сите цареи, ватеја да му се праат на соколот чивчии, велејќи кога да бегат од трнот и се криеја вака: „Чив сум, чив, чив, чив сум.“ „Чивчија сум“, кажувале. Секој се откажувал од цар да биди пред соколот и се праел чивчија, страха ради соколоа. Од кога си се најело соклето и си отишло, ватиле да излегуваат врапците, откај што беа се скриле, низ дупките, и ватиле да се прашаат едно со друго: „Џив, џив, џив?“ „Море, али си жив, бре?“ И од тогај му останало на врапците да се прашаат едно со друго: „Џив, џив?“